Изложба на бугарска и македонска карикатура, но и вечер на сатирата и поезијата, донесе новогодишниот Сатирикон, кој во Делчево собра голем број љубители на пишаниот збор и карикатурата. Во рамките на изложбата на бугарската карикатура беа изложени преку 100 авторски дела на над 30 најзначајни бугарски карикатуристи. Па на поле на карикатурата и на сатирата оваа година имаше доста случувања. Ние имавме доста голем број настапи, како во Македонија, така и надвор од Македонија. Сакавме оваа година да го заокружиме со овие новогодишни сатирикони. Со избор на свои афоризми се претставија и сатиричарите Ленче Стоименова, Јане Атанасов и Миле Ѓорѓиовски, додека на настанот свој печат му дадоа и роднокрајните автори и поети Стево Спасовски и Христина Деловска, а беше претставен и избор од афоризми од последната книга на неодамна починатиот бард на македонската сатира Иван Карадак, „Мисли соботски“. Делчево секој пат покажува интерес за културните настани. А што да кажеме за новата година? Ја кажав еден епиграм мој овдека, да внимаваме во новата година да не ни подметат некоја става. На полето на карикатурата ќе биде мојот нов албум со карикатури, а се надеваме дека ќе биде и нова книга со афоризми. Настанот беше во организација на јавната локална библиотека „Илинден“ од Делчево, а организаторите најавуваат дека овој новогодишен Сатирикон ќе биде традиционален.